Повеќе нерви во телото се наоѓаат во нозете. Поради тоа, чистењето на телото е многу поефикасно да се изведе преку стапалата. Постојат многу методи на детоксикација, но еден од најефикасните е оваа јапонска техника која се изведува преку стапалата и денеска ви ја презентираме. Потребно ви е врела вода, половина чаша сода бикарбона, половина чаша морска сол, половина чаша оцет од јаболка, етерично масло. Наполнете леѓен со врела вода и во него додајте чаша сол, сода бикарбона, чаша морска сол, оцет од јаболка и етерично масло по ваш избор. Убаво измешајте ги сите состојки да се растворат и натопете ги нозете. Држите ги така во водата околу 30 на минути. Но ако не ви е добро, не се грижете, бидејќи тоа е исто така дел од детоксикацијата. Исто така, се препорачува да се зголеми внесувањето на магнезиум во секојдневната исхрана.